Купишта ѓубре расфрлано на сите страни, обраснати треви околу гробовите, но и улични кучиња кои бараат храна од некој што оставил за душа. Вака изгледаат градските гробишта во Бутел. Влезовите на православните гробишта се чисти, но во дел од парцелите сликата е сосем поинаква. Кога одите на погреб или помен на градските гробишта Бутел, речиси невозможно е да начекате чисти и средени гробни места. Најчесто сликата таму е со смет и ѓубре. Ѓубрето во кантите за отпадоци е растурено и надвор од нив. Некаде има и градежен шут. Дека гробиштата се дават во ѓубре, алармираат граѓаните и на социјалните мрежи. Така треба да доаѓам. Еве да видите ѓубрето на гробишта во Бутел како е. И не е чистено. Една година не е чистено. Повеќе од година дена не е чистено. Алфа се обиде да направи обиколка околу гробиштата, но бевме спречени од обезбедувањето. Тие ни посочија дека за снимање била потребна дозвола. Најдобро е понеделнички да минете, па тука има службата. Ние ги чистиме ги. Акционерско друштво Бутел? Да, да. А вас кој ви е надлежен? Директорот што е. Кој ви е директор? Не знам, не, како се вика? Директор Саид Хајровиќ е. Как не можам да добијам од него, не? Од претпријатието Бутел не добивме одговор зошто нема одржување на гробните места и околу нив. Граѓаните не беа расположени да зборуваат пред камера, но велат дека проблемот со нечистотијата не е од сега, туку со тоа се соочуваат повеќе години. Инаку, гробиштата Бутел се простираат на 75 хектари или 75.000 квадратни метри површина, каде што се сместени околу 90.000 гробни места.